Кога државата не уме, не може или просто не сака да ги среди нештата, му се препушта на слободниот пазар. На него е типично да нема некаква сериозна понуда, па се сведува на змија или магаре, како вообичаена традиција на македонскиот избор. Како човек би го поддржале Ганио за нов мандат. Ако на другата страна е Бујар Османи, тогаш ова е подобар избор. Пак ќе бирате помеѓу две зла. Па почајде за жал е таква работа. Кога веќе е направена таква селекција, тогаш веќе се нема право на кајање. Реперкусиите се далекосежни, а донесената одлука, како она за Скопје, може да прави дополнителна штета, особено кога наместо граѓаните на прво место е суетата на политичарите. Сите јавни предпријатија, јавни установи ги водат управните одбори од нивни членови, не ги повлекли. И се имат извештај за работа на ЈСП, подпишан од управен одбор кај што мнозинство се одвоно да помене, советниците не го гласат. Разберете го тоа. Тефлонот не лепи, па веројатно затоа и разбирлива политичката самоувереност, и тоа во ситуација кога дури и собствената позиција се става на барабан, иако сите факти говорат за евидентна конекција. Не постои агенција за обезбедување која што има некаква врска со ВМРО да помане. Партијата на која што сум јас претседател. Ако ми дадете еден доказ, јас утре ќе поднесам оставка. Не е тајна дека господин Нацев беше близок со една од партиите, ајде да не бидеме многу, да не се фолидираме, ВМРО ДПМН. Без еуфемизми. Така е, да не ја вртиме сега да се правиме. Меѓутоа тоа не му помогна во случај. Политичката ориентација и не би требало да биде од помош, но политичката доктрина може барем малку да ја отапи секогаш активната острица, која толку упорно и безпотребно боде, па дури и тогаш кога нема некоја особена причина. Еве од тука ви кажувам, слободно од овде излезете, повикајте. Повикајте ги новинарите и веднаш ќе ја добиете туџбата. Веднаш. Па да видиме во кои партиски кулари се спремал повратот на дедеви, како се одлучува. Трошењето пари на судски рочишта е безпредметно, особено во држава која доживеува економска ренесанса и е четврта во Европа по раст по првиот квартал. Се разбира, ако тоа е релевантна точка за мерење. Романија во времето на Чаушеску имаше најголема стапка на раст во Европа, па и во светот. Во врвот на светот. Романија крахираше економски. Пропадна. Зошто? Затоа што стапка на раст е многу едноставно да се пресмета. Ако имате една фабрика, до години изградите две, стапка на раст ви е 100%. Вие сте први во светот, а имате само две фабрики. И на крајот, за сите неверни томовци кои се сомневаат дека минималната плата не е доволно референтна за куповната моќ во споредба со сите наши соседи. Во Скопје, не во центарот, во населбите може да поратите еспресо за 50, за 60 денари. Тоа го немате во Солун, го немате во Софија, го немате во Белград и слично. Не се знае каде е тој локал каде по таа цена може да се пие кафе. Уште помалку, како тие на минималец, би можеле воопшто да успеат со своите 24.000 да се приближат до Солун, Белград или Софија.